омилениот филм. Кое годишно време е? Зима. Зима? Како знаеме дека е зима? Поради паѓа снег. А што е тоа снег? Снегулка. Снегот? Од што се прави снегот? Од снегот. И од каде доаѓаат тие снегулки? Снегот. Деца, зимата. Кој ќе ми ја опише зимата? Бела. Бела е, така? Да. Зошто е бела? Зашто има снег. А снегот е бел. Топла е зимата? Не, хладна. Сме во џемперчиња, така, во дебели блузички. Зошто сме, деца, така облечени? Хладно. А зошто сега не сме си во кратки ракавчиња, во кратки панталони? Јас овде ви донесов едни убави сликички. Дали знаете што е ова на оваа сликичка што е поставено? Снегулки. Ова се снегулки? Да. Ова се тие снегулки што го прават снегот? Да. Каде доаѓаат снегулките, деца? Небото. Доаѓаат од небото, значи ни паѓаат од небото. Значи, од овие снегулки нас доле ни паѓа снегче. А што имаме, деца, на овие другите две сликички? Знаете што е? Ова се снешковци. Зошто се вика снешко, знае некој? Ја, снег. Зошто е направен од што? Од снег. И знаете како се прави снешко? Ама потоа? Уште една, па уште една. И потоа? Се стави морков. А каде се става морковот? На носот. На носето му ставиме морков. И нема добро. И значи, потоа? Потоа е му стави. Може да му врземе, еве како овде на сликата. Шалче. Шалче. Може капа. Капа да му ставиме. А од што ќе му ги направиме очињата, деца? Од камења. Од каменчиња, така? Може. Може. И од копче може. И деца, каде стои снешкото, деца, во зима? Надвор. Надвор стои? Зошто не си го внесеме внатре? Ќе се стопи. Ќе ни се растопи? Ние ќе го фаќаме снегот со рачињата, нема да ни студи на рацете? Со ракавички. Што се тоа ракавици? Што се тоа ракавици? Да ставаш на раце да не ти студи. Аха, нешто како ова овде? Ова овде се ракавички? Да. И си ги ставиме, значи, на рачињата и можеме да го фаќаме снегот. Да. Ама ќе го чекаме да падне првиот снег и веднаш ќе си ставиме ракавички тогаш на рацете. Да. Убаво ќе си ставиме ракавички, уште нешто ќе ни треба? Шалка и палто. О, значи шалче ќе си ставиме, капа, ракавички, палтенце, чизмички и ќе си излеземе надвор и ќе си правиме. Вака сега, дечки. Дали некој знае од вас да ми каже што значи тоа приказна по слики? Кажи, Јованче. Да си измислиме сами приказна. По овие, по сликите, така? Е, вака сега, деца. Ние сега овде имаме три прекрасни, убави слики и ќе си измислиме сами приказна? По овие слики ќе си измислиме. Што мислите, деца, по овие сликите што ги гледаме? Во кое годишно време се случува? Во зима. Во зима? Зошто знаете, зошто мислите дека е зима? Пошто има снег. Има снегче, така? И како ќе ја крстиме приказната да ни се вика? Може да ни се вика зимска приказна? Да. Ајде, ќе ни се вика нашата приказна зимска приказна. Овде во оваа приказна главниот лик ни е што? Едно детенце. Детенцето е момче или девојче? Момче. Момче. Ајде да му дадеме име, да го крстиме, како ќе се вика момче? Аце. Аце сакате да се вика? Не. Ајде, нека се вика Аце. Добро, ајде, ќе се вика Аце момчето, така? Приказната ни се викаше зимска приказна, а момчето ни се викаше Аце. Ајде, Давидче, кажи ми, каде се наоѓа Аце? Аце се наоѓа внатре, деца, во својот дом. И, меѓутоа, застанал, каде застанал Аце? На прозорот. Аце стои на прозорецот, така? Да. И каде гледа, деца, Аце? Гледа надвор, гледа надвор кон едно дрвце. Аце ги набљудува врапченцата од својот прозорец. Така? Да. Што мислите, деца? Што си мисли Аце? Дали може Аце некако да им помогне да ги или трошкички, или житце да им фрли, така? Да видиме на втората слика, може Аце нешто ќе смисли. Погледнете, деца, има капче, има ракавички, има шалче, така? Има и бунда, има и чизмички. Зошто така се облекол? Зашто надвор е ладно, зима е. И тој излегол, деца, и што си прави Аце? Снешко. Да си игра со него? Да. Ајде да видиме на другата слика, може ќе ни се разјасни зошто Аце го направил Снешко. Ја. Ја. Што гледаме, деца, сега на оваа слика? Како Аце. Што направил Аце? Аце ставил, значи, чиничка во двете раце и ставил трошки во нив и врапчињата дошле и си ги ќукале трошките. Браво, бе, деца! Е, зошто Аце правил Снешко? Смислил како да им помогне на птиците да ги нахрани. Погледнете, ставил во двете рачиња на Снешкото по една чинија и внатре ќе им става секој ден трошки. Трошкички и така ќе ги храни. Чуваше приказната. А приказната ни се викаше како? Зимска приказна. Зимска приказна. Пред да го направи Снешкото, како се облече? Капа, шал, ракавици, бунда, чизми. Зошто го направи Аце Снешкото, да видиме? За да им помогне на врапчињата. Зимата е зима, снежен килим има. Зимата е зима, има ладна клима. Зимата е зима, снежен килим.